Така. До пред година и пол, па слободно би рекла и две, ВМРО-ДПМНЕ беше некаде сгасната и ставена во сенка. Со доаѓањето на Славе Гушев имам чувство, нели објективно гледано, дека со вашето доаѓање на она мала политичка сцена, односно откако вие станавте председател на ВМРО-ДПМНЕ, добивте многу млади членови, многу голем број на симпатизери кои што еве деновиве сме и сведоци на многуте активности кои што ги имате насекаде во градот без разлика од која сфера сте. Сметате ли тоа за ваш личен успех? Па добро, значи, јас можам да кажам и во неколку емисии наназад, нели, во ова измината година и пол, како, откако сум на функцијата, председател на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, кажав дека не наследив розова ситуација во ВМРО-ДПМНЕ, тоа е повеќе фактори влијае на тоа, нормално, тука е поразот на локалните избори, кој што може, мора да признаеме и да бидеме објективни дека не беше мал, па после долгиот процес на избор на председател на Обштински комитет и така нато. Меѓутоа, јас и тогаш во моето прво интервју и сега, кога веќе дојдов во позиција да бидам, нели, кандидат за пратеник на ВМРО-ДПМНЕ или пратеник, бидејќи сум на високото пето место на листата на ВМРО-ДПМНЕ, сигурен пратеник во Собранието на Република Македонија, сакам да кажам дека ништо не е поклон. Значи, нито една функција, нито една номинација не се дава така. Јас сум човек кој што живе во 21-виот век и знам дека без проекти сте никој и ништо. Господинот Зоран Заев 2009 година, може би најголемата разлика е направи токму заради тоа што имаше конкретни проекти. Дел од тие проекти се реализира. Јас знам дека формулата за успех, која што ја има нашиот премиер, е токму таа. Дека без проекти вие сте ништо, меѓутоа, за да се спроведат и да се пред се направат тие проекти, е потребно доста работа, доста посветеност кон работата што ја водите и искреност према луѓето со кои што работите и тимот кој што стои зад вас. Сите тие работи јас ги согледав и сватив дека од почетокот треба да ја водиме работата во таа насока. Покрај оние тековни партиски активности, како што е реорганизација на местни комитети, унии на млади сили, унии на жени и така натаму, ние паралелно со тоа буткавме една одредена структура на луѓе во партијата, кои што има конкретна задача да ги водат комисиите на ВМРО-ДПМНЕ, и секој од комисиите требаше да има одреден проект со кој што ние треба да излеземе пред граѓаните на Општина Струмица. Може би нашиот број на проекти ќе беше уште поголем ако изборите се одржаа во редовниот период, како што планиравме 2012, но и со избори, во редните избори не пресретнаа. Ние изработевме доста голем број на проекти. Најголемиот дел од тие проекти се внесени во манифестот за реформи и развој. И сакам да кажам дека тоа е формулата за мојот успех како председател на Обштинскиот комитет, за бројот на нови млади членови, меѓутоа и постари, кои што секојдневно доаѓаат во нашата партија. Сакам да кажам една работа, а тоа е дека и номинацијата на пето место на листата на ВМРО-ДПМНЕ не е поклон. Некој, мојата работа, работата на мојот Обштински комитет, местни комитети, ја следел, ја проценил, видел дека заслужуваме тоа што го работиме, дека работиме во вистинска насока, дека изготвуваме издржани проекти и затоа и сум на таму каде што сум. И верувам дека и натаму, и Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, и јас како иден пратеник, ќе продолжиме да работиме само и само во таа насока и верувам дека рейтингот на ВМРО-ДПМНЕ во Струмица во наредниот период може само да расте, а никако да паѓа.